Мозочни удари, висок крвен притисок, проблеми со срцето и дишењето. Ова се најчистите проблеми на што се пожалиле граѓаните за викендот и денеска. Маглата сериозно ги напаѓа луѓето со хронични заболувања. Навреме да се зема терапијата. Од брзата помош вела дека бројот на интервенции не е зголемен, но проблемите се карактеристични за неквалитетен воздух за дишење. Со оглед на временските промени или на климатските промени и маглата кој што се појави во претходните два дена, препораките, поготово за хроничните болни, се да се зимаат редовно секојдневна терапија, да избегнуваат излегување од дома, поготово оние кои што имаат хронични проблеми со белите дробови, со срцето, со крвниот притисок. Редовно взимање на терапијата, контрола на крвниот притисок, ако треба медицински совет, слободно да се јават на линијата 194. Мерните станици и денеска покажаа висок индекс на PM10 штетните материи. Доколку ваквото мерење се потврди во наредните 24 часа, значи дека дишеме три пати повеќе од опасните материи. Граѓаните се навикнале на маглата во овој период од годината. Јас сум од Охридска, така еден период одам таму, се релаксирам, па се враќам. Ама се враќате баш за магла? Па точно, баш за магла да се вратив. И ке планирате си одите назад на почест? Неверојатно, новогодишните празници, Божи, ќе бидам таму. Му и на повисоки места, ама таму понепречи него овде кога градите. Маглата најопасна за сообраќајот. Од изутринава екипите на брзата помош интервенирале за неколку сообраќајки во Скопје. За среќа, без тешки повреди. На обиколницата кај Волково, каде што имаме 8 повредени, интервенирано е со 2 екипи и возила нитната медицинска помош и на излезот кај хиподром на град Скопје, каде што имаме 3 сообраќајни незгоди во исто време на исто место, едно по друго, каде што имаме 4 лица повредени, се однесени со 3 возила нитна медицинска помош. Маглата предизвикува нервоза и намалена концентрација. Тоа се најчестите причини за незгодите, раскажаа докторите од сведоштвата на повредените.